Благослови ги другите и гледај како твојот живот ќе експлодира во изобилство. Постои еден вид енергетско струење, кога ќе влеземе во енергија на благослов. Кога ние благословуваме други, благословите ни се враќаат како бумеранг. Постои енергетска техника, односно енергетска структура, кога ние благословуваме, нашите мисли и нашата енергија влегува во посебна фреквенција, која што представува еден вид магнет, за да дојде изобилието во нас. Многу клиенти кај мене доаѓаат со блокада во финансии. Секогаш блокадата во финансии потекнува од чувството на оддалеченост од другите, чувството на срам подобавезателно и секако чувството на вина дека нешто земаш што не ти припаѓа или не заслужуваш. Овие три компоненти се главните блокови, значи не е еднослојно, туку е повеќе слојно, на пластувањето, за да ние едноставно живееме во недостиг и во отсуство на она што ни е потребно. Во видеово ќе споделам одредени процеси за отпластување на овие блокови, за да може полесно да примиш она што посекако универзумот сака да ти го даде. Но што се случува кога ќе почнеме да благословуваме други? Во нашето тело, преку нашиот ум, кој што има енергетска функција, во метафизичка смисла, на трансмитер, односно еден вид антена на нашите мисли. Нашите мисли не се само наши, туку полето, етерот, или Бог, како сакаш, наречи го, ги чита нашите мисли и едноставно го појачува она во што ти си. Тоа би значило дека ако си во тага, ќе додаде во тагата, бидејќи Бог секогаш вели да. Ако си во завидливост, ќе ја потврди завидливост. Ако си во благослови, односно во енергија на благословување на себе и на други, ќе влезеш во посебна фреквенција, каде што буквално ќе бидеш многу лесен магнет за прием на она што и посекако универзумот сака да ти го даде. Понекогаш работите ни се на дофат, но што се случува во нашата свест? Да ние, кога нештото ни е на дофат, едноставно го уништиме. Покрај блокадите што ги имаме, нели, во нашиот мајндсет, автоматски ако е во нашиот мајндсет, е во нашата енергетска структура, а ние привлекуваме од универзумот само врз база на енергетска структура, тогаш како ние да се поставиме на фреквенција и што треба ние да спознаеме за себе, пошто тоа потекнува од нас? Како воопшто да се поставиме на позиција да ги сакаме другите, да се сакаме себе и да благословуваме други и себе? Видеово е за сите оние кои што се чувствуваат осамени, оддалечени од другите, едноставно луѓе кои што живеат во страв, дека некој нешто ќе им направи, дека некој ќе дојде и ќе им наштете, дека некој ќе ги казни, дека некој ќе им се освети. Не сваќајќи дека сите стравови потекнуваат од нив. Па аналогно на ова, ако се поставуваме на фреквенција да благословуваме, ќе добиеме истото од универзумот. Ако се поставуваме на позиција на страв од другите, или сомнеш во себе си, или така наречена самосаботажа, тоа и ќе го добие. Мислам дека до сега свати дека етерот што не обкружува, квантното поле
или целата оваа реалност наречена живот, има правила, инструкции, процеси. Како што ти објаснам оваа аналогија, се надевам дека сваќаш дека станува збор за огледало. Еден вид огледало. Што значи тоа? Уште еднаш ќе повторам. Ако ние на вистина ги сакаме другите, бидејќи полето и Бог исчитува точна фреквенција, значи таа не можеме ние да ја манипулираме. Мора да е искрено, мора да е од срце. И сега многумина од вас ке речат, но мене другите ме повредија. Но мене другите ме предадоа. Но мене другите ме отфрлија. Но дали е сето тоа така? Врати се на ситуација, ова е процес број 1. Врати се на ситуација, еве да речеме, кога ти беше отфрлена личност. Повикај настан каде што очигледно беше дека беше ти отфрлен. Првото прашање е: како воопшто се најде во позиција да бидеш отфрлен? Што направи ти? Кои подготовки, зборувам во наводници подготовки, како дојде до тој процес за да се почувствуваш отфрлена од другата личност? Која беше твојата улога или твојот допринос во таа ситуација за да настане отфрл? Ние, како луѓе, често имаме мајндсет дека секогаш се другите криви. Секогаш тоа ни олеснува, навидом само ни олеснува, бидејќи така е полесно за нашата психа, за нашиот начин размислување, бидејќи ја префрла моќта во туѓи раце. Земање на моќта во своји раце значи и земање одговорност за твојот дел, како ти допринесе да бидеш отфрлен. Или некои луѓе ќе ми речат, па мене ме отпуштија, па нешто се случи, па некој, не знам, кажа за мене нешто, но како го привлече ти тоа? Никој тоа не го размислува. Ако ние живееме во универзум, каде што законот на привлекување е еден од законитостите, исто како законот за гравитација, тогаш како ние воопшто сме дошле во ситуација да бидеме изманипулирани, да ни завидуваат, да сме отфрлени? Што е тоа? Како дошло до тоа? Значи, нешто има во нас и нешто во одреден дел ние сме допринеле за да настане тој резултат. Кога ќе размислиш за резултатите, со резултатите не можеме да се расправаме. Едноставно тоа е резултатот. Многу луѓе се вољни да направат компромис или да се спуштат на пониско ниво само и само да не се видат себе си. Сите ние имаме сенки, имам и јас, на кои што работиме сума време. Некои процеси полесно се откриваат со менторска работа, односно работа со професионалец. Некои доаѓаат и како што ние созреваме. Не значи дека ако сме на некоја возраст, дека ние природно ќе созрееме, тоа воопшто не мора да значи. Може и помлад човек да скопча дека голем дел од настаните што му се случуваат, има и тој директно учество. И сега да видиме како да се поставиме во навика да благословуваме други, да се благословуваме и себе си, и сите оние што ги сакаме, бидејќи кога ќе се навикнеме овој процес да го правиме, буквално се позиционираме на едно преубаво чувство во телото. И ако малку размислиш, еве во моментов, прва личност што ти доаѓа да ја благословиш, благословија по себе си Тивко.
Прати и љубов, буквално отвори го срцето и прати и љубов. И посакај Бог, таа личност што ти ја сакаш, да ја преплави со благослови. Дозволи да твојот ум се преплави со оваа енергија на благословување на други, фактички на оние кои што најмногу ги сакаш. И сега кажи ми, како се чувствуваш во твоето тело, кога твојот ум испраќа благослови кон оние кои што најмногу ги сака? Ова е процес на енергетска калибрација на нашето поле, односно на нашето електромагнетно поле, кое што кога ќе го подесиме, а тоа го правиме преку нашиот ум и преку нашата енергија, ја влегуваме во вибрација на благословување и кога доволно долго вибрираме на оваа вибрација, ние ќе се поставиме на фреквенција во реалноста, да едноставно станеме ние магнет за слична енергија, односно повлекуваме околности и синхроницитети и ни се отвори патека на благословеност и за самите нас. Ако во тебе се јавува некој отпор, тоа е фактички доаѓа од нашето програмирање, дека другите луѓе од погрешно програмирање, дека другите луѓе се лоши, дека другите луѓе ќе дојдат ќе те повредат, дека другите луѓе ќе те излажат и така натаму и така натаму. Ние секогаш учествуваме во она, секогаш и секогаш учествуваме во она што ни се случува во комуникација со другите луѓе. Некои од моите клиенти велат дека кога работат на себе, некои луѓе се заменуваат од нив. Да, точно, бидејќи се менува внатрешната вибрација, внатрешната фреквенција и веќе кога се подигнува вибрацијата, кога фреквенцијата е на некоја друга поставеност, ние не сме во синхронизација со некои други личности. Но на патеката секогаш ќе се појават некои нови, кои што ќе ни ја потврдат фреквенцијата на која што сме. Фактички, она што ти се случува, реално представува компас како ти внатре во себе се чувствуваш. Ако се чувствуваш социјална анксиозност, ако се чувствуваш повлеченост од другите, ако чувствуваш страф дека нешто ќе ти се деси или си постојано во тага, тоа значи дека твојот мајндсет е подесен едноставно од темелот, значи на ниво на фундамент е поставен да верува во тоа во што верува. Дека ова е суров свет, дека мораш, не знам, да се бориш, дека мораш да се тепаш за нешто, дека мораш да се грабаш за нешто. Некој друг мајндсет размислува поинаку. Дека треба да сподели треба да соработува со другите. Дека едноставно да другите се чувствуваат во твое обкружение позитивно. Колку можат другите да се потпрат на тебе, на тебе или се чувствуваат отфрлени. На некој начин зборувам, отфрлени. Во смисол, немам време, сега со него ќе се бавта, зашто ова сега вака ми се случува, сега не можам и така натаму. Љубовта кон другите, не изборам сите, нас не ни требаат сите луѓе, нас ни се потребни само оние луѓе со кои што ние реално би имале некој квалитетен живот. Нас не ни требаат луѓе со кои што ние ќе страдаме. Доколку во твојата близина има во непосредна околина живеат луѓе кои што не се слагашти добро, ние не мора да се согласуваме со некои блиски во фамилијата,
во преголема доза, меѓутоа да има едно усогласување, едно меѓусебно почитување. Доколку односите се токсични, тоа може да значи две работи. Или си подесена, треба нешто да надминеш, или нешто во тебе не е излекувано, некоја рана. Од многу случаеви со мои клиенти, а и од моје лично искуство, значи, откако ќе се исцелиме раната во нас, односите со другите со кои што сме биле во лоши односи, се подобруваат. Откако ќе се видиме себе си, секогаш тоа потекнува од нас сами. Процес број 3. Работа со сенка. Значи, работиме низа прашања кои што треба да активираат некои делови во тебе, кои што ќе придонесат за свесност, за да човек свати што всушност си прави сам на себе. Кои односи од минатото и со кои личности ме научија да се чувствувам небезбедно, нападнато, отфрлено. Кои се тие личности од минатото од кои што ти научи дека светот е суров? Дали луѓето не ги сакам? Или себе не се сакам кога сум во присуство со одредени луѓе? Ова се мисли на сопствената вредност? Како се чувствуваш ти кога си во друштво, кога си обкружена со некои луѓе? Дали ти се чувствуваш лошо? Па затоа не ги сакаш другите. Овде фактички станува збор за радикално отфрлање на себе си, срам од себе си. Најчесто, овие состојби каде што ние се мразиме себе си потекнуваат од нашата најмала возраст, кога ни е кажано дека ние не сме вредни ако не правиме тоа и тоа. И затоа сме приморани постојано нешто да правиме за да, че тоа е еден мајндсет кој што доколку го имаме, тоа ќе се повторува, нели? Ќе привлекуваме се повеќе такви настани. Затоа често кажувам дека додека не се isprocesираат некои работи од минатото, не може едноставно ние да станеме, да одиме на следно ниво на свесен креатор, каде што ќе бидеме ослободени од ова. Ја носиме таа енергија, таа свесност и, да кажам, во следното наше постоење. И реално ова е една од најважните работи кои што можеме да си ги дадеме на себе си, и реално внатрешниот баланс е фактички најголемото богатство што може да го имаме. Значи, чувството на благословеност во нас е нешто најубаво што може да го имаме и да го чувствуваме. Која верзија од мене ќе се појави доколку го променам мојот фундаментален програм дека луѓето не се добри? Која верзија ќе се појави од мене? Како ќе се однесувам јас кога ќе сватам дека сум била во заблуда за другите луѓе? Каква тогаш ќе бидам јас? Каква е таа личност? Дали повеќе ќе простувам? Дали повеќе ќе сакам? Дали ќе бидам повеќе слободна? Тоа ќе се роди во мене, откако ќе се тргне оваа блокада. Која верзија ќе бидам јас? Кога мразам некого, која моја ранливост всушност ја кријам позади омразата? Која моја ранливост? Не одиме малку подлабоко, значи, што се крие позади омразата? И последното прашање. Кој дел од моето срце го заштитувам со тоа што ги отфрлам другите? Кој дел од моето срце го заштитувам со тоа што јас прва ги отфрлам другите? Ова е за сите оние кои што сметаат дека се
загрозени ако некој им се приближи повеќе од потребно и осеќаат несигурност ако влезат во некаква блискост, подлабока поврзаност, интимност, конекција. Секогаш се чувствуваат загрозени и имаат како потреба први да отфрлат, бидејќи сметаат дека ако другата личност ја види нивната суштина, дека ќе ги отфрли. Ова е всушност повторно наидуваме на блокадата срам од себе си, што секогаш и секогаш е поврзана со нашите рани години, тинеџерски години, каде што некои настани сме ги втемелиле и не сме ги преиспитале, едноставно останале на ниво на стрес, на ниво на траума и се инсертирале во нашата свест и влегле во нашата подсвест и едноставно ние реално манифестираме од таа. Овие процеси помагаат, значи ние едноставно да одиме на патот да се засакаме себе и другите, бидејќи реално животот на вистина е многу потежок кога си сам, кога сметаш дека светот е суров, на вистина тоа е еден момент на страв, изолација, потполна несигурност. Се надам дека овие процеси ќе ти помогнат стартно да навлезеш во работа на себе, бидејќи овие процеси придонесуваат максимално ослободување од овие блокади и буквална енергетска калибрација, а благословите секако и благословување на другите на вистина не поставува на една неверојатна енергетска конфигурација, која што ни привлекува многу околности позитивни. Едноставно кога човек е во очекување дека нешто позитивно ќе дојде и нешто убаво ќе се оствари, навистина чувството е прекрасно, без разлика во колкава количина ќе биде тоа остварување. Убаво е да кажеш тивки благослови за другите. И доколку ти влезува во навика, ќе видиш дека имаш сосема променета енергетска внатрешност. Суптилно ќе почнат и некои твои навики да се менуваат, бидејќи како што ги сакаме другите, така повеќе се сакаме и себе си. И секогаш кога правиме нешто убаво, кога споделуваме, кога даруваме на другите, навистина тоа е едно неверојатно нешто. Тука не станува збор дека тој истиот, таа личност што ние даруваме, споделуваме, истата личност ќе ни врати, но некако се местат коцките во универзумот и нас да ни подари нешто. Некој, нешто да ни се отвори само, нешто да ни дојде, некој да не поддржи од кој што навистина од некоја врата од која што ние воопшто не сме очекувале. И навистина реалноста станува магија кога ние се благословуваме себе и ги благословуваме другите. Се надевам дека овие процеси ти помогнаа малку да добиеш свесност за убавиот дел од животот. Секако дека животот има и лоши моменти, но јас потенцирам убавите делови од животот. Онаа креативност да се потенцира во нас, бидејќи животна машина. Ние не сме предвидени за живот како машини и ние сме божествени суштества кои што имаат Божја честичка и се предодредени да креираат и се предодредени за висши способности. Со повеќе процеси за свесен креатор, манифестирање, ослободување од блокади, поставување на себе си на позиција за прием на изобилие, секако ќе продолжам да споделувам и во наредните видеа. Се гледаме во следното видео.